Према Шишков не е завршена. И мојата работа со Шишков да се караме, моја интимна работа и најверојатно ќе ми биде уште долго време, тоа баш да се карам. Сега баш кога влегував од тука, го пцуев и еден ми вика, зашто го пцуеш? Ќе го пцуем, зашто толку рано си отиде, зашто така глупаво ме напушти, зашто така едноставно не смееше тоа да го направи што си го правеше цел живот. Тоа е поентата на оваа книга, тоа е поентата на она што сакав да го изнесам и едноставно за се друго и за последно ќе чуете од Сенко писанието на Чко Бранко Ставрев кој направил монографија во монографија на 7 страни. Клепање име во камен. Не беше задушница. Беше најобичен, непразничен ден, кога посакав да запалам свеќи за синот и таткото актери, кои незадоволни од поредокот на светот го напуштија пред да им истече природното време што им беше одредено од Бога. Двајцата сираци се одрекоа од животот пред да им стаса векот и до половина. Васко живееше убаво со татка си, но јас постојано го подсетував дека тоа е само половина од целото. Веројатно затоа сакаше да знам дека преку емисијата «Се за љубов» дефинитивно ќе ја побара родилката во Америка. Така е добро, му реков, зашто според Божиот закон децата не смеат да растат без мајка, колку и да се возрасни. Но не помина ниту еден ден, радосната вест од ненадеж се пресврте во жална. Ги запалив двете свеќи и во мигот кога сакав да ги ставам во свеќникот, нешто ме стаписа. На постаментот под бистата на таткото го немаше името на синот. Од погребот беше помината цела година и затоа тој груб факт ме запрепасти. Го побарав неговиот пријател Живко, убеден дека мора да знае зошто е тоа така. Колку што знам јас, таа должност ја презеде на себе господјата Ј.Л. во име на Македонскиот народен театар и затоа и мене ме чуди зошто името на Васко го нема на споменикот, рече човекот кој вечерта го однел дома жив, а утредента го затекнал мртов. Стоев нем избунет пред светите што гореа и низ пламенчето што потреперуваше на ветрето. Пред очи ми минуваа слики кои се претопуваа како во несреден кусометражен филм за младиот човек што чекаше правда во животот, а еве сега осуден е да ја чека правдата и во смртта. Неговиот татко го растеше детето како да му е мајка. Васил ручаше во театарското бифе, а вечераше најчесто во присуство на група прославени поеми, кои по фајрондот на скопските прчварници се преселуваа во станот на популарниот татко, бистрејки политики и чекајќи да пукне зората. Слично на Трепљов од чеховскиот Галеб, кој живееше во сенката на мајката актерка, Васил го заодуваше основното училиште на животот покрај таткото актер. Кои лекции ги совладувала младата детска душа? Најверојатно, беломорските, пред плипот од други. Македонија не успеа да се обедени. Вардарска е окей, но каде е Пиринска, каде е Егејска, овде сме привремено за секогаш во мрсна, родниот крај на таткото никогаш. И на вистина, бил ли некогаш таткото на неговата му могила отаде границата? Или власта му забранувала да припари во загубените простори? Што го учела самохраната баба Стојанка, алијас мама Хуанита, а што тетка му која остана докрај со него? Каква мајка била мајка му која го загубила брачниот спор со славниот татко? Зошто си заминала од дома и отишла да се соедини со своите во Соединетите држави? Зар е можно туку така да си оставиш рожбата и да фатиш у свет?
кои и какви биле катаполночните гости на добродателниот актер татко? Зашто разговарал родителот со уметничките призраци? Дали го шпионирале или само му ги пиеле хонорарите од филмовите во кои ги играл главните, но и епизодните ролји? Го поддржувале ли во љубовите кон исчезнатата татковина или колективно ја исполнувале ролјата на Тартив? Познато е дека, како Мендел Крикот за Едисонце, таткото Шишков имаше 7 петоци во неделата. Но колку петоци актерот имал приватно? Му бил или не му бил секој ден Великден? Имало ли некаква идеја во журките на права полнот или се се сведувало на јади пи, легни спи? На која школа му припаѓал локалниот гений? На Микеланджеловата или на Хлебинската? Што значи да се биде наивен? Концепт е тоа или болест од која за среќа не се умира, барем не веднаш? Слушал ли што им говорил таткото на оние што го прислушкувале? Си ги кршело ли детето забите од ќовтиња во кои биле монтирани микрофони како во франкофонска Шпанија? Дали му бил пореметен сонот затоа што таткото го киднапирал детето од мајката на малиот скопски аеродром пред тој да стане Александар Велики? Дали малиот Васил мислел дека Станиславски му е тетин од Беломорието на таткото? Дали мечтаел да стане актер како татко му, или тоа било само судбина во која се наследува татковиот занает? Ако Трепљов го уби галебот од немајкаде, каква птица ќе треба тој да застрела? Каков пат или животна патека му трасирал таткото актер за да гази по ружи, а не по трнје? Кому му верувал, а во кого се сомневал за момчениот Васил? Што прифаќал, а што одбивал малиот од советите на големиот Гетсби? Дали Васил го обвинувал таткото актер што го оставил без мајка? Што се случувало во станот за железничка додека таткото и мајката живееле заедно со баба? Во каков однос биле егејката свекрва и снаата полска еврејка? Актерката Аркадина на Чехов изјавува дека нема прочитано ниту еден расказ од синот. Немам јас време, јас сум актерка. Имал ли нашиот Аркадин време за синот? Зашто и тој е актер, и како и познатата руска актерка, можно е на театарот да му припаѓал без остаток, како што се говореше во наше време. Зошто детето, кога станало маж, посегнало по опијати, што ќе го однесат дури до либералната држава во која морето е повисоко од земјата? Сметало ли тоа момче дека е талентирано, па дури поталентирано од својот татко актер? Како бил на Драмската академија, каде што е примен заради талентот, а не поради атер на татко? Каков актер станал младиот Шишков? Зошто режисерите најпрви го форсирале и во театар, и на телевизија, а потем како да го избегнувале? Дали е точно дека бил недисциплиниран, своеглав, дрогиран? Што ќе се случеше ако не тргнал по татковиот пат? Со што му ја полнеле главата на тоа момче божемните пријатели, за да биде во перманентна напрегната психолошка состојба која му уривала здравјето? Васил личеше физички на татка си, но во колкава мера биле слични во внатрешниот живот? Ако не ме лаже сеќавањето, Борче Грозданов во Патникот го спореди животот на Васил Шишков со оној на Джеймс Дин. Беше ли и Васил Шишков бунтовник без причини? Вие, што го следите ова врежување на име во камен, не обидувајте се да одговорите на поставените прашања, не е нужно. И пророчиштето од Делфи тврдеше дека одговорите се содржани во прашањата. Догоруваат светите, се топат, како и сеќавањата за несреќниот син на мојот несреќен детски другар.
На таткото му судеа заради ступидниот вербален деликт, кој требаше да ги покрие гнасните дела на властите за зборот, што не бил доволно чуван, па како млад конј газел низ ливадите. Верувал ли Васко дека судбинскиот тек на настаните можел да биде поинаков, доколку некои негови современици би интервенирале кај таа фамозна власт со начулени уши? Како влијаеле на него забраните таткото да не игра во театар, да не снима на филм, телевизија, радио, или каде било, каде е необходен актерскиот занае? Синот дозна дека ташмарунище не бил инцидент, туку алкохолизиран порив кој ги извлекол на надвор длабоките слоеви на закопаните емоции кои произлегле од библиската неправда да се истреби цел еден народ на кој му припаѓал и театарскиот горослас. Големиот дух, нагнетен во шише, во еден момент експлодирал и бесмислената врева околу Шекспировото ништо станала смртоносна. Зела не една, туку две жртви. Кој бил за синот човекот роден во Мрсна, пораснат на трпеза Посна во Струмица, школуван за глумец во престолнината на исчезнатата федерација, првенец на Македонскиот народен театар во Скопје? Како и Трепљо, Васко гледал дека кај тој почитуван бард се собираат избор гости, актери, писатели, сликари, познати фаци, меѓу кои само тој не бил никој и ништо. И тие го толерирали, затоа што бил син на големиот татко. Си ги поставувал ли и тој трепљовските прашања? Кој сум јас? Што сум јас? Со ништо не се истакнува. Немам пари. Немам иднина. Сите тие артисти сигурно му го изразувале своето милостиво внимание, а нему му се чинело дека тие со очите го мерат колку е ништожен. Пак ги одгатнувал нивните скриени мисли и страдал од понижување. Дали сметал дека и татко му актер е психолошки уникум како Аркадина, повеќе актерка од што бајка? Гледајќи ја драмата Шишкови од страна, се изгледало како да тргнало на добар пат. Малиот станал актер, сгрижен е, вработен, обкружен со татковите пријатели и колеги, останува самиот да го врви тој уметнички пат макадам. Но, како и Шмага од пиесата Без вина виновни, брзо ја прифатил тезата дека местото на актерот е во бифет. Патот почнува да врви ни се поопасни серпентини, за да стане на пат одам, за пат прашам. На прашањето зошто го убил Галебот, Трепљов ќе одговори дека тоа го сторил од немајкаде и дека еден ден така ќе се застрела и себе си. Васко не ја уби таа бела птица, но почна постојано да нишани во својата нежна птица на младоста. Како и татко му, го повлече занесот дека цел живот ќе остане на местото каде што го затекне Пладнев. Но заборави дека Господ во секоја улица има полицајци и дека тие доаѓаат и прават ред. Генерацијата на која и припаѓаше колективно се завиткуваше во бел чад од црни билки. Но облаците на тие отровни заблуди се расчистија и сите станаа татковци со деца. Единствено, надежниот актер Васил Шишков го повика келнерот за да ја плати сметката со својот живот. Неда од Мартолозот на Прличев ги обвини убиците на својот син дека ја пресекле лозата. Остана само бочките со вино што канеа на свадба и кандилцето на свршеницата што трепка на ветрот. Догоруваат светите во темната ноќ на семејството Шишкови со чинето од таткото и синот, со цидади во овој паметник што го очекува името Васко. Јана, сестрата на Васил и ќерка на Ристо од Зојца,
е единствениот оптимизам дека лозата сетики не е пресечена. Бранко Ставре. И бидејќи нема по ова што да се каже, барам јас немам што да кажам, останува да го вкусите нашето четиво за само 200 денари, ако сакате. Ако сака Бардо на ова четиво да каже нешто, Ацо Шепански, Чичко Ацо, да ми простиш јас.